Законот за помилување ќе му ги врза рацете на председателот, а Министерството за правда ќе добие клучна улога во спроведувањето на постапката, па така председателот на државата ќе стане сервис на Министерството, според новите измени кои треба да поминат на владина седница. Ниту комисија, ниту прецизно наведено кој и како ќе одлучува кои осуденици ќе се помилуваат, туку се оди преку Министерството за правда. Ова значи дека власта сака целосно да ја преземи судската власт, и тоа на само 6 месеци пред председателските избори, оценува дел од адвокатската фела. Има чисто политички импликации и тоа не е случајно моментумот зошто се воведува сега во овој момент, на нецели 6 месеци пред изборите. Се обидува предлагачот да воспостави некаква си своја идеја дека всушност ќе воспостави некаква си висока демократичност со тоа што на председателот на државата ќе му невозможи во тек некој кој е предмет на кривична постапка да му даде помилување, туку само за пресуда. Голема работа. Тоа е залажување на јавноста. И повторувам, немате поголем доказ на мешање на извршната власт во судската власт со овие два закона, а ефектот и од двата, особено од законот за амнестија, но и од законот за помилување, ќе биде едно големо нула. И повторувам, замајување на јавноста. Власта прави грешка што му го одзема правото на председателот да аболицира, не помислувајќи како би се постапило доколку се случи меѓународен скандал. Но забораваме кога ќе имаме меѓународни процеси помеѓу две држави, односно не треба да имаме размена на шпиони помеѓу две држави, имаме дипломатски скандали, тука ќе бидат отсечени рацете на председателот и тука што би правеле. Тука не размислуваат големите правници во Министерството за правда што и како ќе се случува во такви ситуации. Ќе му се врзат рацете на председателот да аболицира лица без правосолни пресуди, но затоа пак ќе може да брише пресуди. Новото законско решение за помилување на правда овозможува за прв пат, освен судовите и председателот на државата преку извештајот, што ќе му го достави Министерството да го прави тоа. Тоа значи дека сите осудени политичари во Македонија во иднина нема да мораат преку суд да бараат бришење од казнена евиденција, туку сега Министерството може да им заврши работа. Законот за помилување следи непосредно пред Законот за амнестија, која е во собраниска процедура и за кој стручната јавност апелираше дека тој не ја решава корупцијата и расчистува затвори, туку напротив, станува збор за политички калкулации. Со оглед на тоа што пред амнестијата власта ги спроведе измените на кривичниот законник преку кој функционерите нема да одговараат за злоупотреба на буџетски средства, помилувањето изгледа како дел од пакет за политички преговори, со оглед на меѓународниот притисок за уставни измени. Се погласни се експертите по право.